Zdravo. Денес ќе зборуваме за оделите како начин за квантитативно изразување на составот на растворите. Да се подсетиме што се тоа раствори. Растворите представуваат хомогени смеси од две или повеќе субстанции, односно тие се составени од растворувач и растворена субстанца. Растворувачот е субстанца која што се наоѓа во поголемо количество или пак е во иста агрегатна состава како што и добиениот раствор. Растворената субстанца е најчесто таа која што се наоѓа во помала количина и е распределена низ растворувачот. Квантитативното изразување на составот на растворите преку удели може да биде преку молски, броен, масен и волуменски удел. Молскиот удел представува однос помеѓу количеството на растворената субстанца B и вкупното количество на сите учесници во раствор. Единици мерки нема, бидејќи е единица за количество субстанца е мол. Мол и мол ќе се скратат, тоа значи дека молскиот удел и воопшто сите удели се бездимензионални величини кои што ако се помножат со 100 може да се изразат во проценти. Броениот удел е однос помеѓу бројот на честичките од субстанцата B и бројот на сите честички кои што се присутни во раствор. Единици мерки исто така нема и се изразува во проценти. Масениот удел представува однос на масата на растворената субстанца B и вкупната маса на сите учесници во раствор. Исто така единици мерки нема и се изразува во проценти. Волуменскиот удел представува однос помеѓу волуменот на субстанцата B и вкупните волумени на сите учесници во раствор. Исто така, нема единици, се изразува во проценти. Да се подсетиме како може да се изрази величината количество субстанца, моларна маса и густина на раствор, како и нивните единици. Количество субстанца може да се дефинира како однос помеѓу бројот на честички и Авогадровата константа, потоа како однос помеѓу масата и моларната маса на субстанцата, или пак како волумен и моларниот волумен на субстанцата. Единица мерка за количество субстанца е мол. Моларната маса се дефинира како однос помеѓу масата и количеството на субстанцата. Единица за моларна маса е грам на мол. Моларната маса, ако се работи за еден атом, може да се пресмета како неговата атомска релативна маса помножена по грам на мол, доколку се работи за соединение, спирот атомските релативни маси представени преку релативната молекулска маса по грам на мол. Густината на растворот може да се дефинира како однос помеѓу масата на растворот и волуменот на растворот. Според ЕСИ систем, единица за густина е килограм на метар кубен. Во хемијата најчесто се користи величината грам на дециметар кубен или грам на литар. Уделот на субстанцата во раствор, масен, молски, волуменски и броен, може да се пресмета ако ни се дадени некои податоци. Масениот удел може да биде исто така изразен и како маса на процентна концентрација, односно представува процентен состав на растворот кој што се изразува како маса на растворена субстанца во 100 грами раствор. Например, 2% раствор на готварска сол е 2 грами сол и 98 грами вода. Ако растворот е 5%, тоа значи дека, например, 5% раствор на глукоза во 100 грами раствор покажува дека 5 грами е глукоза, 95 грами се вода. Да видиме преку еден пример, преку задача. Да пресметаме колку грами готварска сол и колку грами вода е потребно за да се измери за да се подготват 80 грами 5% воден раствор. Ги пишуваме податоците кои што ни се дадени и тоа што се бара. Знаеме дека масата на растворот представува збир од масата на растворената субстанца и масата на растворувачот. За оваа задача може да има повеќе решенија, ние ќе решаваме со пропорции или пак преку формула.
За решението со пропорции, поставуваме однос на масата на растворената субстанца за 100 грами раствор е еднаква на масата на натриум хлорид спрема 80 грами раствор, односно растворот што треба да се добие. Во овој случај, треба да определиме колкава е масата на натриум хлорид што треба да се измери за да се подготви 80 грами раствор. Според, ако ја средиме равенката, равенка со една непозната, ќе добиеме дека масата на натриум хлоридот е еднаква на 5 грами од натриум хлорид, умножено со 80 грами раствор, поделено со 100 грами раствор. Со решавање на равенката добиваме дека масата на натриум хлорид што треба да се измери е 4 грама. Бидејќи вкупната маса на растворот е 80 грами, остатокот 80 грами, поточно 80 минус 4, представува 76 грами масата на водата. Оваа задача, ако се реши преку формула за масен удел, знаејќи дека масениот удел се дефинира како однос помеѓу масата на натриум хлорид, маса, односно масата на растворената субстанца, врз вкупната маса на растворот, и знаејќи дека 5% може да се поделат со 100 и да стане удел од 0,05, ако ова го замениме во равенката за масен удел, на местото на уделот ставиме 0,05, тоа ќе биде еднакво на масата на натриум која што се бара врз масата на растворот која што изнесува 80 грама. Со средување на равенката ќе добиеме дека масата на натриум хлорид изнесува исто така 4 грами. Масата на водата се наоѓа како разлика од масата на растворот, масата на растворената субстанца, односно изнесува 76 грами. Еве уште еден пример. За зајакнување на имунитетот се користи 20% алкохолен раствор на прополис. Тоа значи дека овој раствор, како растворувач, е користен алкохолот, а растворената субстанца представува прополис. Како ќе пресметаме? Масата на растворот во едно шишенце изнесува 50 грами, а знаејќи дека масата на растворот е збир од масата на прополисот и масата на алкохолот, а се бара масата на прополисот за 20% раствор. Тоа значи дека уделот на прополисот во растворот е 20%, односно 0,2. Ако овие вредности кои што ни се дадени, ги замениме во равенката за умасен удел на прополис, односно масениот удел ставиме дека е 0,2, ја бараме масата на прополисот во 50 грами раствор. Со средување добиваме дека масата на прополисот е производ од 0,2 по 50 грами, односно 10 грами. Бидејќи вкупната маса на растворот е 50 грами, масата на прополисот е 10 грами, тоа значи дека масата на алкохолот изнесува 40 грами во шишенцето. Еве неколку вежби за решавање како домашна задача.